Да престанат поделбите на подобни и неподобни, наши и ваши, стари и нови членови, побараа незадоволните со партици од лидерот на ВМРО ДПМН е Христијан Мицкоски по синокешното интервју на Телма. Единствен демократски чин во моментов велат би бил тој да си поднесе неотповиклива оставка. Не се изненадени од одбивањето на Централниот комитет да се свика вонреден партиски конгрес. Во ВМРО ДПМН ситуацијата е таква да он го предлага, он го избира Централниот комитет, го избира извршниот и они потоа сами меѓу себе се гласа. Така што не е проблем одлуката на Централниот комитет, која знам дека не е, самостална, дека е предпоставам изнудена, бидејќи ги става во предсвршен чин луѓето да му даваат подршка после 4 изборни циклуси. Како излегол на говорници, поварал подршка и они му рекле, браво шефе, еве ти даваме подршка. Много е смешна целата таа ситуација. Падот на поддршката кај членството е Смеров го илустрира со добиените гласови од 450 000 пред 4 години на 300 000 сега. Смената на партиските кадри, меѓу кои е генералниот секретар, за него не ја намалува одговорноста на председателот за ваквата состојба. Он може уште 10 души да смени. Ситуацијата е таква каква што е. Партијата е во раскол, да не кажам пред распаѓање. После локалните избори се плашам дека ќе биде многу тешко да се најде човек кој ќе се нафати да ја води. И членот на иницијативниот одбор за свикување на вонреден конгрес Васко Наумовски му порача на раководството грешките да си ги побараат кај себе, а не кај членовите на партијата. Мицкоски не може да го мобилизира членството ниту за да организира протести. Неговите повици се игнорираат и отфрлаат затоа што тој е веќе прочитан. Водењето на улична демократија или просто кажано шетање на мал дел од членството низ скопските улици не е висока политика или дипломатија. Во 21-виот век од еден прозападно ориентиран лидер на опозиција се очекува многу повеќе. Мицкоски вели дека сите нив ги поканил на разговор, барал да достават иницијатива што не осториле, пошто самиот побарал вонреден конгрес. Тоа вели може и сега да го сторат. Ги поканил да дојдат, да се качат, да поразговараме, да видиме која е причината, нема никаков проблем, ке седнеме, ке се договориме, да видиме ако навистина има причина, подршка во рамките на телата на партијата ке организираме. Одбија. Брутално одбија, не сакаме да дојдеме. Потоа, во неколку пресконференции, во неколку интервјуа, ги повикував, доставете иницијатива, доставете, не доставија. Откако ги исцрпев сите можности, тогаш единствен начин да повикам на организирање на вонреден конгрес беше откако јас истиот тој ќе го побарам. Ете, беше одбиено и еве повторно велам, ако има некој кој што сака одржување на вонреден конгрес, слободно го поканувам да дојде да поднесе барање и на тоа барање органите на партијата во најскоро време ќе му одговорат. Јас дури и последниот централен комитет реков, нудам, молам да изгласаме вонреден конгрес на кој што ја нема да се кандидирам. Мицкоски нема намера да си поднесе оставка по поддршката што му е дадена од Унијата на млади сили, Унијата на жени, Централниот комитет и од Обштинските комитети. Тоа вели би било кукавички чин.